Добар ден на сите. На мое општо задоволство и голема чест ми е што денеска имаме делегација од Сојузот на пензионерите на Македонија, која што ја предводи претседателката на Сојузот со нејзините соработници и воедно претставниците од Здружението на пензионерите од Куманово. Разговаравме на повеќе отворени теми. Буквално разговаравме за сите моменти кои што ги спојуваат овој сојуз, ова здружение со општина Куманово. Констатираме дека имаме имплементирано поголем број на заеднички проекти, од кои што сакам да истакнам дека општина Куманово континуирано вложува во подобрување на условите на услугите кои што ги даваме во Старечкиот дом Куманово. Дополнително, соработката на ниво на културата, спортот и секако последната одлука која што донесе Советот на општина Куманово, а тоа е субвенционирањето на јавниот превоз за пензионерите во општина Куманово. Целта е со овие 1,5 милион денари нашите пензионери, особено оние кои што се од послаб, од аспект на пензиите во пониските ранги, да ги користат јавните услуги на јавниот градски превоз. Со овие скромни средства сметаме дека ќе дадеме свој допринос како општина за нашите сограѓани кои што имаат направено многу за нашата општина, а кои што се денеска во оваа трето доба и еден ден ќе бидеме сите ние секако таму со нив. Чест беше да се разговара. Отворивме и други потенцијални теми за можна идна соработка. Нашите амбиции се заеднички и се големи. Можеби во иднина ќе успееме да дојдеме и до една локација за градба на дом за пензионери во Куманово, за да се зголемат постоечките капацитети кои што ги имаме на располагање во општината. Но пак ќе кажам, тоа се желби, заложби и амбиција, сето почнува од тука. Нашата соработка била и ќе продолжи да биде на едно високо ниво и ќе ја негуваме секако заедно. Благодарам. Дали имате прашања? Благодарам.